На 25. овој месец, Битолскиот универзитет го одбележа 38. роден ден, а во рамки на одбележувањето имаше и промоција на четворица нови доктори на науки. 38. роден ден на Битолскиот универзитет денеска се одбележа. Значаен момент за Универзитетот Свети Климент Охридски, со сведоштво за скоро 4 децени испорачување на висококвалитетни чинители на обштествениот поредок во градот и земјава. Укло, точно пред 38 години, градот Битола, но и поширокиот регион, и формално, преку акт за здружување на повеќе факултети, ја добија својата високообразовна институција. Тоа е факт кој што постои во овој регион, поширок регион, југозападен регион на Република Македонија, и низ деценискиот живот и развој на УКЛО, можеме да кажеме дека имаме значајни резултати. Но тоа не треба да не прави задоволни да понатаму не работиме, напротив, УКЛО го сваќаме како една динамичка структура, како една наша обврска кон граѓаните пред се на Република Македонија, но и на регионот каде што работиме, да вложуваме во нас, во студентите и воопшто во целиот регион со една единствена цел за подобар живот на сите оние кои што живеат во Република Македонија. Во рамки на денешното одбележување се промовираше и фондацијата Фила, која е своевиден придонес за градот и достојно ценење на адвокатот како професија. Кој дипломира и кој задоволјава критериуми еден или два, една година да му биде платено плата и сите доприноси, колку што е стаж за полагање адвокатски испит, и, што е многу важно, има право сам да бира кој адвокат. Кај кој адвокат сака да учи. Знаете, има многу адвокати кои многу знаат, не се толку способни да се снаѓат на тржиште. И тие, тоа знање им пратено е со слаби приходи. Кај нив, веројатно, некој ќе одбери да учи, ти тамо ќе научи. Приправник адвокатски не е чирак. Не треба само да купува бурек, ложи ватра, да препаркира кола и не знам што прави, понижавајќи работи на еден чирак. Тој вака ќе биде независен да бара, да научи. Да учи, да оди, да обилази судии. Знаете, кај на све се знае. Кој е најран кривичар во Битола, кој е најран парничар, кој е за ово, кој е за оно. И ти ќе прошеташ во лево десно и ќе најдеш. Тоа сака да речем и се надевам еден од нив ќе биде и поголем од татко ми и од мене. И што знам, може еден Цицерон ќе се роди. Обитово, не се знае. Според зборовите на првиот човек на УКЛО, за 2 години, кога ќе се оформи значајниот 40 годишен јубилеј од формирањето, сака да го види универзитетот со висока одлика на квалитет. Во рамки на роденденската прослава на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски, денеска беа промовирани четворица нови доктори на науки од неколку области. Од основањето 1979 година до денес, УКЛО може да се пофали дека успел да образува 281 доктор на науки од различни области. Денешните доктори на науки, двајца се од областта на техничките науки, еден е од областта на администрацијата и еден доктор на науки од безбедноста. Значи, имаме една, така и во мал број, имаме една структурирана и шаренолика структура. Кога треба да се изоди патот на третиот циклус на студии, неопходно е истиот да биде насочен од компетентни и стручни кадри. Самиот процес и од самото водење од факултетот за безбедност, на кој што и ми беше пријавен докторскиот труд, сум во потполно задоволен и мислам дека ги исполнува сите услови за успешно завршување на еден ваков процес. Темата на мојот докторски труд е менеджирање на полицијата во справување со кризни состојби. Имено според првиот човек на универзитетот, преку третиот циклус студии се прикажува важноста и компетентноста на УКЛО во земјава и светот. Мој денешен гостин во студиото е професор доктор Светлана Николовска, проректор при УКЛО. Добре ни дојдовте. Добре најдов и ви благодарам на поканата.
Секогаш сме отворени за разговор со лица од високото образование кога станува збор и кога знаеме колку е важно кога еден млад човек треба да избере професија и да го продолжи својот образовен процес понатаму во животот. Ќе започнеме со одбележувањето на роденденот, 38 години, меѓутоа тоа е конкретно само на Укло. Имаме факултети во Битола кои што се и то како подалеку по претходно оформени. А секако да, значи има факултети кои што веќе ќе слават 40-50 години, а јас конкретно доаѓам од факултетот за безбедност во Скопје кој што годинава слави 40 години од неговото постоење. А така да нашите единици кои што се нели на Укло се во повеќе градови во западниот дел на Македонија и во централниот дел, со тоа што само факултетот за безбедност е во Скопје, понатаму имаме факултет техничко-технолошкиот факултет во Велес, а факултетот за туризам и угостителство во Охрид, педагошкиот факултет во Битола, техничкиот факултет во Битола, биотехнолошкиот факултет во Битола, високата медицинска школа, значи тие сите се нели претходно биле посебни единици, како да не го заборавам економскиот факултет кој што е еден од најстарите факултети и основа еден од основачите, значи факултетите кои што се здружиле за да го формираат универзитетот пред 38 години. На нашите факултети, значи се изучуваат повеќе студиски програми, опфаќаме повеќе области од природните, од техничките и од општествените науки. При одбележувањето на роденденот на универзитетот беше напоменато дека се промовира една фондација која што значи придонес за од господинот Тома Фила кој што е битолченец иако не гравитира тука во нашиот град, сепак свој придонес сака за градот и посебно кога станува збор за адвокатурата во Битола при помош. Што значат ваквите фондации како за универзитетот, така и за самите студенти? Па пред се голема благодарност до господинот, до адвокатот Тома Фила, кој што е битолченец, значи потекнува од познато битолско семејство, значи неговиот татко Филота Фила започнал со адвокатска дејност во Битола, значи таа битолска адвокатска фила. Он е први 14, е, много така, одамна. И значи он ги одржувал постојано контактите со битолските адвокати, а понатаму, нели, кога почнал и Тома Фила, исто тој, значи, не ги заборавил своите корени и понатаму соработувал со битолските адвокати, значи, нели, познато е дека тој е еден од најпознатите адвокати на бившите ју простори, јас би рекла и на Балканот, кој што во својата професионална работа како адвокат застапувал повеќе сериозни случаи и кажува дека секогаш што ја бранел, значи осомничен сторител, а никогаш не го бранил кривичното дело. Значи може да се прочита тоа од неговата книга каде што има објаснето повеќе познати случаи кои што се од југословенската кривично-правна пракса. А што значи за градот и што значи за студентите? А јас би рекла за младите лица кои што сака да навлезат во водите на адвокатурата. А господинот Тома Фила со неговата фондација, која што има почетен влог од 20.000 евра, сака да им овозможи на младите значи студенти кои што ќе завршат втор циклус студии, бидејќи основ за адвокат е 300 кредити, кои што се овозможува, нели со завршување на вториот циклус студии, но услов е тоа да бидат студенти од Битолскиот универзитет, посебно од правниот факултет, и со тоа ќе има возможи да таа тој период кој што е на некој начин на стажирање, не бидат како само тој што рече чираци, кои што би фотокопирале, би купувале бурек, би правеле некои споредни работи, него тие едноставно да добиваат примања, значи ќе им биде дадена плата и ќе им биде даден, платени придонесите за таа година и на тој начин да им се даде мотив, финансиски пред се мотив, да се посветат на проучување или на некој начин стекнување со првичните вештини на и така сложената адвокатска професија. Го споменавме делот со фондацијата, меѓутоа ќе се навратам на еден момент. Имаме плејада на студиски, нели, програми. Ги имаме
голем број на факултети кои што еве конкретно овдека во регионот што дисперзирани, што матични и тука гравитираат, студентите обично избираат природни науки. Иако во државата имаме еден дефицит кога станува збор за кадри од техничките науки, што се случува тука? Зошто генерациите кои што еве допрва се запишуваат во високото образование ги избираат тие природни науки, полесно ли им е за изучување или едноставно само сакаат да добијат диплома? Па имаше еден тренд каде што студентите најповеќе ги бираат општествените науки, па сега веќе малку се придвижуваат кон природните науки, но јас не би рекла дека заостануваат техничките науки, бидејќи студентите тука пројавуваат интерес, а дефинитивно нашите факултети им овозможуваат со нели новите студиски програми да се пронајдат она што нели го замислуваат, што би се пронашле во иднина, на која професија би ја одбрале. А токму и во таа насока на нашите единици се работи постојано на усовршување на старите студиски програми, но и на изготвување на нови студиски програми кои што наликуваат нели на студиските програми од да речеме престижните универзитети. Е сега ние сите тие студиски програми ги прилагодуваме на нашите услови, на нашите потреби на пазарот. И еве со отварање на факултетот за информатички технологии во Битола, и нели еден од најстарите факултети техничкиот факултет, им се овозможува да се стекнат со знаење и вештини кои што се потребни посебно на при нивно вработување во капацитетите, нели индустријските капацитети, а секаде знаеме дека техничките науки се потребни посебно во развојот на индустријата. А во Битола дефинитивно нели имаме и странски инвестиции, каде што нашите студенти си го пронаоѓаат нивното вработување. И морам да потенцирам дека имаме добра соработка со стопанството, која што се развива и во насока на добивање на стипендии за студенти, посебно на техничкиот факултет, каде што уназад неколку години се добиваат стипендии и тие студенти си го наоѓаат своето вработување во фирмите кои што ги стипендирале. Укло работи но на меѓународен план преку соработка со странски универзитети, меѓутоа и преку размена на искуствата, како тие функционираат, како ние функционираме. Еден важен дел од посетата на високото образование е секако представуван и практичен дел. Како што само напоменавте, значи добра е соработката во однос на стопанството, каде што студентите можат да посетуваат практична настава. И сега ваше мислење, колку е важна теоријата со праксата да биде надополнета? Значи, најважно. Најважно. Теоријата не би ништо значила ако не може да се примени во праксата. Затоа и кај нас од 2010 година, значи, се донесе законски прописи врз основа на кои што практичната работа стана задолжителна не само на нашиот универзитет, туку на сите универзитети, и врз основа на нели студиските програми, на профилот на кадри кои што нели студираат на нашите факултети. Обезбедуваме соодветна практична настава. Имаше еден период, простите што ве прекинувам, кога стопанството во конкретно во Битола беше замрено. Како го изнаоѓавте тогаш решението за студентите да им се обезбеди практична настава? Значи секогаш она постои, да лечеме личните контакти, она што популарно сега ги викаме алумни лица кои што се студенти од Дукло, па кои што се вработени во нели одредени стопански капацитети и се користат тие лични контакти, нели на некој начин да кажеме не обврска, него еве доблес и добра волја на сите тие кои што се стекнале со дипломи од факултетите на УКЛО да овозможат практична настава на студентите, сеќавајќи се дека и на нив им била и такако потребна практичната настава. Значи ли тука дека не затајуваме со квалитетни студенти? Иако имавме таков проблем со самата транзиција, нели кога голем број на капацитети каде што самиот универзитет праќаше студенти, беа затворени. Значи сега не можеме да, значи ние имаме соработка со, да речеме, поголемите стопански капацитети, а другите факултети кои што се општествените науки, еве факултетот за туризам и угостителство, значи они постојано обезбедуваат практична настава за студентите и
А тоа се овозможува на нејни со меморандуми за соработка. Да речем, еве јас од факултетот за безбедност бев по долг временски период ментор за практична настава и во тој мој мандат се трудев на студентите да им овозможам не само практична работа во полиција, туку да одат на практична настава и во други органи и институции, за да видат дека они не се само за во полиција, дека они можат да се вработат и во други органи и институции кои што се од областта на безбедноста, така да ги пуштавме на пракса во Управа за финансиска полиција, кои што имат надлежност на цела Македонија, иако седиштето е во Скопје. Управата за финансиско разузнавање или попозната како Управа за перење пари и финансирање на тероризам, во Царинската управа, во инспекцијските служби. И во понов период овозможувавме практична настава во банките, бидејќи кај нас на Факултетот за безбедност имавме заедно со Факултетот за туризам и угостителство една студиска програма безбедност и финансиска контрола, кој што изучува проблематика од областта на перење пари, што ите како е актуелна, и можам да кажам дека тој предмет може би само на нашиот факултет изминативе години се изучуваше, а во поголемите банки, согласно законските прописи, е потребно формирање на посебни одели за спречување на перење пари. Исто така и на другите наши единици, значи професорите и од наставниот кадар се именува ментори за практична настава, кои што се задолжени студентите да ги упатуваат на практична настава, да ја следат практичната настава и да ги следат искуствата кои што студентите ги стекнале за тој еден месечен период кој што биле на практична настава. Досегашните искуства се многу позитивни. Студентите ја сакат практичната настава за тоа што, нели, таа се одвива секоја година по еден месец. Тоа што го прочитале во книги, тоа што го слушнале од нивните професори, може да се уверат дека ите како им е потребно во идната нивна професионална работа. Ке ми дозволите, може би ние во моментов актуелно за она што ние конкретно зборуваме, меќе ги индивидуа, ке ви искористам како специјалист од безбедноста. А во моментов имаме случувања кои што ите како ни се непријатни во државата. Кое е вашето гледиште на состојбиве? Ке дојде ли до ескалација на нешто посериозно или може би ке останаме само на нај моментален гнев и агресија од страна на толпата народ која што синоќа нели влезе во собранието на Република Македонија? Благодарам, значи јас го очекував тоа прашање, мислев дека ќе ми го поставите. Значи, јас имам долгогодишно практично искуство во областта на безбедноста, но не во делот на полиција, која што се труди за, нели, одржување на редот и мирот или одржување на јавниот ред и мир. Оно што ни се случува во државата, значи, нели, ние може би и не очекувавме таква ескалација, а може би, нели, и се сомневавме дека ќе дојде до такво нешто, но полицијата се ги следи постојано, значи, посебно, еве и нашиот докторант што беше, што го промовиравме сега, он е за кризен менеджмент, значи, они постојано ги, и тоа е нивна професионална обврска да ги следат состојбите и да изноѓаат најсоодветни начини за да не ескалираат состојбите, а се со цел да нам секогаш полицијата нели реагира со свои принудни средства, но сите тие треба да бидат во најмала мера применети, бидејќи сепак тоа се наши луѓе. Во полицијата има, значи, луѓе кои што се од другата страна и не би очекувале, нели, сеа полицијата да удари врз собствениот народ. Токму и на тој начин полицијата би и применува мерки кои што се за смирување на состојбите. Во таа насока беше, нели, синоќа видовте сами, еден од тактичките мерки, значи, снема струја во собранието, се со цел да бидат извлечени сите лица надвор, а на најбезбеден начин. Значи, они си имаат план за тоа, план на некој начин за евакуација на сите лица, бидејќи тука беа и пратениците, кои што, нели, на некој начин, ајде да кажеме, може би беа цел на напад, бидејќи видовме инциденти, но и на толпата народ, бидејќи кога ке народот се собере, не можеме да играме на картата да нема ништо да се случи. Секогаш се предпоставува и се планираат мерки за да не дојде до ескалација. Значи, се предпоставува најсериозното за да се делува да не дојде токму до тоа.
Нели видовте вие на почетокот, може би имаше по медиумите, посебно по социјалните мрежи, како полицијата не реагира. Па полицијата не реагираше бидејќи па и народот се шеташе онака, влегуваше и излегуваше од собрание, но полицијата и видовте сами кога влезе полицискиот кордон, токму во оној момент кога требаше да ги извлече пратениците и на некој начин да ги извлече сите лица од собраниските простори. Шок бомбите, колку можат да повредат сериозно? Не, не. Затоа шок бомбите можат на некој начин да уплашат за да се повлечат луѓето, а инаку до одредени последици, посебно тешки телесни повреди, не може некој нели од она гасот што се испушта, тој не е нешто штетен по здравјето, затоа и се применуваат при, да речеме, совладување на тоа или принудување на повлекување на толпата народ и со тоа невозможување до несакани последици, бидејќи доволно еден во таа толпа на народ да почне да нели повик на некој бунт или повик на насилно однесување и во таа еуфорија ќе се придружат повеќе луѓе. Токму за тоа полицијата проценува кога и каде треба да се фрлат тие. Е она што настана одредени последици, нели имавме во медиумите кажување дека се неколку лица повредени, но сите тие се од медиумите што го кажа дека се со лесни телесни повреди. Е сега ние гледавме и нели немили слики каде што имаше раскрвавување на одредени лица. Сето тоа е последица, еве пак ќе кажам, на однесување во толпа на некој револт, но јас се надевам дека денеска веќе и наредните денови ситуацијата ќе биде во стабилизирана. Да се надеваме, ја напуштаме оваа тема, верувам дека никому не му е драга. Еве јас ќе ви кажам, значи во близина на собранието, студентите од правниот факултет ја прославуваа нивната апсолвентска вечер во Holiday Inn, каде што беше и мојот син, и мене воопшто не ме фати паника дека нели таму ќе се случуваат некакви проблеми, иако имаше паника меѓу децата каде да ги паркираат колите, да не им бидат искршени. А секаде се имаше распоредена полиција за да се нели низ градот Скопје имаше поголеми полициски патроли, беа ангажирани полициските единици од посебниот состав за да го одржат редот и мирот во градот и немаше на ниту едно друго место проблеми. Да се надеваме дека работите ќе се смират во иднина. Се враќаме на високото образование, оно што Битолскиот универзитет го нуди. Ќе просведочам за еден момент кога високото образование беше недостапно за голем број на студентите кога станува збор во однос на финансирањето. Квотите беа високи, не можеа да си дозволат одредени лица кои што еве потекнуваат од семејства, може би во социјален ризик или нема доволно средства за да бидат финансирани и да го продолжат своето образование на високото. Каква е денеска состојбата? А па токму во таа насока изминативе години имаше нели посебни програми на владата во однос на дисперсирани студии, кои што може би беа со добра намера, но колку вродија со плод. И ние како универзитет имаме повеќе дисперсирани студии, а и се формираа факултети во други градови на Република Македонија, со што би се овозможило достапност на студентите на високото образование. А морам да ви признам една вистина. Во дел од дисперзираните студии има интерес кај студентите, но имаме и една голема вистина дека студентите сепак го гледаат Скопје како град каде што би студирале. А и да напоменам дека и веќе не е и Скопје толку атрактивно, студентите, па би рекла од сите региони во нашата држава, веќе аплицираат, добиваат стипендии, се запишуваат на универзитети во странство. Во таа насока, нели се и програмите на владата за стипендирање на студенти кои што би се запишале на високо рангираните престижни светски универзитети. И сето тоа е примамливо, ние мора да кажеме дека во Македонија и такако има интелигентни деца кои што пронаоѓаат сега нели ни е овозможено преку примена на интернет да проучуваат се што нудат странските универзитети, да пронаоѓаат начини да доаѓање до стипендии. А она што се случува, значи ние во континуитет укло запишува континуиран број на студенти. Значи нема на 3000 е бројка. Нема пат, значи тој континуитет се задржува.
Иако состојбите нели еве со одливот на студенти е кон надвор, укло го задржува тој континуитет. Е, сега ние работиме на создавање на студиски програми кои што се примамливи, кои што ги има на странските студенти, ние да ги привлечеме нашите студенти да останат овде. А исто така правиме нели соработка со Erasmus Plus програмата, за да им овозможиме на нашите студенти да еден семестар од своите студии ги поминат на некој од странските универзитети, а исто така овозможуваме и странски студенти да студираат еден семестар на нашите факултети. И мислам дека сме нели го одржуваме тој континуитет, постојано секоја година акредитираме нови студиски програми. Веќе акредитираме студиски програми на прв, втори, трет циклус на англиски јазик, а со тоа сакаме да ги придобиеме студентите од регионот, нашите факултети да бидат примамливи за нив, значи она околина што е околу нас, речеме од Албанија, да може да дојдат студенти кај нас да студираат, значи има можеби заинтересираност на факултетот за туризам и угостителство, тоа сепак не има далеко, но и Битола како седиште на УКЛО е повторно во близина на Грција, во близина на Албанија, каде што може да имаме, да речеме, интерес кај странските студенти. А ние го правиме нашето, значи подготвуваме студентски програми, маркетинг кажуваме, значи на нашиот портал и преку медиумите постојано кажуваме какви студентски програми, кои можности им се нудат. Исто така треба да кажеме дека и во рамките на УКЛО преку повеќе меѓународни проекти се обезбеди опрема за повеќе лаборатории кои што дополнително ќе овозможат нели посовремено образование, бидејќи тие ќе се користат и во практичната нели настава, но ќе овозможат и попродлабочена соработка со стопанството, бидејќи истите лаборатории ќе можат да бидат користени за одредени потреби на стопанските субјекти во овој регион. Втор и трет циклус студии. Видовме промоција пред малку на четворица нови доктори. Некако да бидем искрени, бројката е намален. Наспроти останатите, минатите години наназад, кога сме имале навистина повисока бројка на луѓе кои што докторирале. Зошто е тоа така? Што се случува? Значи, не е нешто што се случува, бидејќи ние имавме промоција на доктори на науки минатата година, нели и таму беа поголем број на доктори на науки, и сега тие, значи, тој период од едното промовирање до другото промовирање не е и нешто голем период. Так. И затоа, значи, некогаш, во зависност од временскиот период, некогаш промовираме 17-18, па после тоа 5 или 6, но имаме континуитет во, да речеме, промовирање на доктори на науки. И изработката на вториот и третиот циклус на студии при УКЛО се прави во најквалитетен дел при изборот на кои факултетски единици, на кои образовни студиски програми може да се изврши тој дел на втори и трет циклус на студии. За каде најповеќе има интерес? Интерес има, значи, интерес има за сите области. Значи, може во одреден временски период има повеќе студенти на безбедност, во одреден временски период за туризам. Јас би рекла, како еден тренд, еве јас го приметив, студентите, оној предизвик за информатичките технологии, дефинитивно се согледува, бидејќи од сегашните промовирани тројца беа од Факултетот за информатички технологии. И тоа беа нели млади луѓе кои што нивното додипломско образование го насочуваат и во другите два степени на образование, се со цел да се стекнат со, да речеме, продлабочени знаења, вештини, па и да се нели вработат во IT секторот, кој што е доста привлечен. Па и IT секторот, ама и да останат на високото образование, бидејќи УКЛО продуцира собствен кадар. Да, и околу тој дел. Креираме нови студиски програми прилагодени согласно барањата на пазарот на трудот, согласно барањата на стопанството, на дефицитарен кадар кој што го споменавме предходно. Колку кадровски УКЛО е подготвен да одговори нели на сите тие предизвици? Па јас можам да кажам дека УКЛО кадровски
нели секогаш треба да кажеме, ни треба уште, и тоа е нормално, бидејќи универзитетите постојано се развиваат. Значи, ако речеме не ни треба, нема логика, бидејќи постојано треба нов кадар, свежа сила, свежи знаења, луѓе кои шо имаат повеќе елан, бидејќи младоста си носи енергија, си носи предизвици. Постојано на укло, значи, нели има, да речеме, еве напредување на кадарот, тие што биле асистенти, па се избираат во доценти, доцентите во редовни, па во вонредни професори. Но треба да кажеме дека и дефинитивно ни фалат, да речеме. Посебно ни фалат во оној млад кадар, асистенти, бидејќи, нели, согласно законските прописи, еве, случувањата 2 години со технички влади 300 проблеми, и немаме некои согласности за да можеме да вработиме млади кадар. Се снаоѓаме со кадарот кој што го имаме, но би ја истакнала и соработката со другите универзитети, од каде што ако нели недостасуваат кадри, со договори за соработка на нашиот универзитет предаваат професори од другите наши универзитети. Ангажирани имаме професори на третиот циклус и од странство, со кои што имаат соработка нашите факултети, но и нашите професори се ите како барани да предаваат на универзитетите во нашата држава, без разлика дали тоа се државни или приватни универзитети. И кога сме кај приватното високо образование, кое што еве во последниот период од една деценија, така да се изразам, кога може би првите приватни високообразовни институции се појавија на тлото на Македонија, по изминатиот период важеше дека токму на тој факултет вие си ја купувате дипломата, излегувате од испит, добивате оценка и јавноста ќе ве праша, ви дадоа ли фискална кога си го земавте испитот. И може да се каже дека генерациите избира приватни факултети, независно колку пари чинат само за да добијат со некаква сигурност таа диплома. Наспроти, овој универзитет кој што еве нели скоро 4 децении постои наназад. Како се изборивте во тие моменти кога се прекршуваше изборот на студентите приватен или државен? А морам да ви кажам дека студентите иако се млади, иако сакаат што побрзо да дојдат до диплома, не се многу свесни и студентите предпочитаат квалитет. Значи, еве јас повторно да кажам, значи во Скопје има повеќе приватни факултети од областта на безбедноста, но ние секоја година ја запишуваме целосно бројката која што е предвидена на факултетот за безбедност. Значи, она што е, да речеме, традиционалното, што е препознатливо по квалитет и останува. А економскиот факултет во Прилеп, значи тоа е еден од најстарите факултети на ова подрачје, и тука завршиле лица кои што сега се, да речеме, во поголеми стопански капацитети, да не кажам и во, нели, во државните органи, институции, во власта. А студентите предпочитаат квалитет. На приватните универзитети не можеме да кажеме дека не одат студенти кои што не се квалитетни. Некои студиски програми кои што ги нема, еве кај нас, да речеме, на нашиот универзитет нема моден дизајн. Нема они аудиовизуелни, не знам, ефекти, нема драматургија. Некои тие што ги нема на државните универзитети се ите како примамливи на приватните универзитети. Значи, јас знам на ФУН универзитетот, кај што имаат моден дизајн, многу нашите отпознати модни дизајнерки завршиле таму. Зашто би оделе во странство, кога сето тоа го има во Република Македонија? И еве сега да ви кажам, значи, на последната ревија која што се организираше на модниот викенд во Скопје, и он има од нивните студенти успешни ревија. А во контекст на тоа, па веќе и на Машинскиот факултет се воведува студиска програма која што се однесува на дизајнирање. Значи, они ја видоа потребата на пазарот и воведоа нови насоки кај што се индустријски дизајн, моден дизајн, и ги задоволуваат потребите, затоа што студентите сепак тоа го бара. Наши студенти одеа да студираат во Милано на моден дизајн. Сега тоа може да име овозможено кај нас. Значи, конкуренцијата е добра работа. Конкуренцијата овозможува квалитет,
А квантитетот е во однос дека еве приватните, нели се зборува вакви дипломи, но јас познавајќи ги, бидејќи нели ние таа професорската фела се познаваме, а тој што држи до стекнување на знаење на студенти, било во приватен, било во државен факултет, тој ќе инсистира на тоа. Еве, јас повторно да кажам, значи, некој од моите професори кои што беа кај нас, замина на приватните факултети и ние и ден денеска соработуваме со нив. И, ајде да речеме, во високото образование јас посакувам да има надпревар во квалитет. Значи, ама тоа да биде вистински надпревар во квалитет. И една друга работа. Нашите фирми, нашите стопански субјекти, нашите државни органи, веќе почна да применуваат стандарди од поразвиените земји. Значи, не е доволно при вработување само факултетската диплома. Се прават интервјуа, се прават тестирања и добиваат оние студенти кои што знаат, или оние дипломирани студенти кои што знаат да ги покажат нивните знаења. Кои што научила. Дефинитивно, затоа што на тој што вработува ништо не му значи диплома. Тој вработува и очекува од новиот вработен, значи не да го доучува, него да го влезе во процес на производство, а во процес на работа, значи што би значило вработувате менаџер на кој што се надевате дека ќе внесе новини, а он вика јас треба овде да научам. Јавната администрација. Имаме таков факултет овде кај наоколо. Имаме ситуација кога секој еден човек, ако денеска го прашате, кога станува збор за неделот вработување, сака да биде во јавната администрација. Каков е интересот? Имаме ли се уште интерес или може би почнаа да ја сваќаат она вистина кога станува збор за јавните нели службеници или администрацијата? Делумно да, делумно не, но јавната администрација, значи тој факултет кој што постоеше во Битола ФАМЕС, веќе е укинат и од него произлезе факултетот за информатички технологии. Значи, веќе е прерасна во или се пренасочи во една друга сфера, каде што и како се потребни кадри. Но, еве, јас сум сведок и нели постојано, бидејќи сум професор, се дружам со младите луѓе. Сепак е кај нас примамлива државната служба. И мислам дека тоа се корени кои што се останати од минатото. Сигурна работа е државна работа и не ставаме за работувачка, ние сигурна плата. Мирен живот. Или така речи. Сигурна плата, мирен живот, но тука нема предизвик. Иако во државните органи се воведуваат нели она законска регулатива за мери систем на унапредување, значи во зависност од квалитетот, па лицето може да напредува, ама за сето тоа нели се знаење, па полагање. И тоа сакав да ве напоменам, кога нели јавната администрација имаме ваква каква што е, иако на времето важеше тоа државна работа, си е сигурна работа, е денеска истите тие се соочуваат со полагање или тестирање за да го добијат тој сертификат дека можат да бидат јавни службеници или да бидат дел од администрацијата. Колку тоа го помина ни сито народски кажано, оној сегмент во главата и во психата кај младите луѓе? Младите луѓе дефинитивно го прифаќаат надпреварот. И тоа се прифати, значи, еве, јас долги години работам во полиција и моите искуства се дека ако покажуваш нели трудолюбивост, ако работиш, па може и да напредуваш. Е, сега да не зборуваме, не влијанија вакви, влијанија такви, па некои, нели. Тоа се се поединечни случаи. Напредувањето во државните органи и институции е врз основа на ова што ви го спомнав, мери системот, значи тоа е систем за напредување во кариера. И за да напредува едно лице од првиот степен, потребно е да се едуцира, да познава странски јазици, да ги познава новите можности на информатиската технологија, бидејќи во денешно време не можете без електронска комуникација да работите во било која служба, да ги применува, да речеме, новите стандарди. Иако оние што се затекнале, стануваат свесни. И дури јас имам ситуација кога викаат, младите си ја знаат работата, си го знаат предизвикот, ама некои викаат, па нас не сгазило времето и ние немаме време да научиме. И јас познавам луѓе кои пред пензија, значи пред пензија, викаат... Да користат компјутер, ако не нешто не да почнале да користат компјутер, него
и странски јазици, и компјутер, па и навлегуваат во деловна комуникација, па и нели учествуваат во изготвување на апликации за проекти. Значи, сето тоа е индивидуално, ама трендите на младите се свесни дека веќе не е само земи плата, и кога ќе влезат на работа, они се надпреваруваат. Зошто да остане на тоа што се вработил, ако го знае дека може? И зошто па тоа да не го искористи? Јас постојано комуницирам со студентите кои што произлегле од кај нас и ги гледам нивниот напредок. Значи, зошто да остане на најниско скалило? Они сакат да напредуваат и сакат не да бидат просечни работници, него они сакат да бидат на врв во стопанските компании, да бидат на врв во државните органи и институции. Предизвик на младиот човек, а па не и на постарите да речеме, зашто да не го доспеат врвот во кариерата? Така. А на тој начин и се овозможуваат нели пристојна заработувачка. Јас ке ви се заблагодарам за денешното гостување. Мило ми беше и чест ми е што денеска ве имав овдека во студиото на Мега Телевизија. Се надевам дека во иднина соработката продолжува со уклук кога станува збор за промовирањето на сите ваши успеси, интенции или идеи кои што сакате да ги развивате. И се надевам дека повторно ќе ве имам во вас студија и ќе разговараме на нови теми. Ви благодарам. Значи, јас еве секако ќе ја продолжиме и понатаму соработката. Вие ќе бидете сведоци на отварањето на некои наши нови капацитети. Значи, јас може би заборавив во разговорот да ви кажам дека ние дел од финансиските средства, бидејќи јас сум проректор за финансии, ги насочуваме во реализација на осовременување на нашите како просторни, така и технички капацитети и на тој начин да бидеме примамливи, да створиме добри услови за нашите студенти, да бидеме примамливи и нивното студирање да биде во современи услови на студирање. Се надевам дека сето тоа ќе вроди со плод и дека ќе бидеме сведоци, како што кажавте, во однос на тие ваши интенции. А ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму.